Во изминатите три дена во Велес се одржа семинар за новинари и уредници од локални и регионални медиуми под наслов „Европската унија и локалните медиуми“. Присуствуваа новинари од повеќе локални и регионални телевизии, на кој главна тема за расправа беше Прежинскиот договор, состојбата со медиумите и нивното финансирање и бегалската криза низ призмата на Европската унија. На советувањето во Велес присуствуваше и свое излагање имаше и амбасадорот во Европската унија Ајво Орав и холандскиот амбасадор во Република Македонија. Програмскиот менаџер за слобода на медиумите, информатичко општество и култура Сање Фрковиќ одржа презентација за поддршката на слободата на медиумите и медиумскиот интегритет во земјите кандидати за проширување на Европската унија. Јавниот сервис МРТВ треба да се обиде комплетно непартиски, независно да дејствува од политички, комерцијални или било какви други влијанија, идеологии, се со цел да придонесе кон соодветно информирање на граѓаните, затоа што е тоа јавен сервис на граѓаните. Медиумите играат особено важна улога во ситуација на политичка криза. Во јавен интерес е нивната задача да ги открие сите можни недостатоци во функционирањето на државата и на општеството. Оттаму јавните тела, значи јавните институции, треба да се воздржат да ги обесхрабруваат медиумите да исполнуваат оваа нивна задача. На семинарот интерес предизвика излагањето на новинарот на весникот „Време“ од Белград Дејан Анастасиевиќ, кој зборуваше на тема „Како да се спротивставиме на влијанието на новинарските известувања, професионални стандарди, прописи, права и искуства од регионот“. They were postponed. International community is very much involved.